Родителите на деца со посебни потреби ќе поднесат тужба против државата поради негрижа, најави денес активистот Зоран Мијалков од Штип, татко на две деца со посебни потреби. Во наредниот период ние како родители здружение ќе поднесеме конечно тужба против Македонија. Ќе ги минеме нашите судови и ќе се оди до Судот за човекови права, затоа што реално имаме веќе и на хартија дека оваа држава не се грижи за нас и нашите деца. Само декларативно е, но во реалноста за нашите деца скоро ништо да не се е променило. Причини за ова има многу, но според родителите, основно е што недостасуваат лекови и елементарна грижа. На пример, еве, мојот син што примаше еден лек за да спречува епинапади, тој лек го нема, па се смени терапијата, сега не е погодена таа терапија. Буквално имаме чувство како да сме опитни глувци нашите деца на моменти, затоа што фалат лекови, фале грижи од државата. Во однос на случајот со екстремниот говор на омраза од страна на вевчанецот Србаковски, денес Мијалков беше повикан во секторот за внатрешни работи Штип, каде службено ја потпиша пријавата. Едноставно, на мене ми е целата работа жална, затоа што не треба да се случуваат вакви работи и победа во целата работа не би било некој да се осуди или не знам што, победа би било да сфати дека е згрешил и сите други слично што размислуваат, што пишуваат, да сфатат дека нашите деца, ние сме си како сите обични, само имаме повеќе потреби, за жал. Затоа и деца со посебни потреби, ама имат и што да понудат овие деца на овоа општество.